За три дена собрани се 233 подписи во три општини од југоистокот за отпочнување постапка за референдум во земјава, породилното отсутство да се зголеми на 18 месеци. Во Струмица засега има најмногу собрани подписи. Од Струмичката канцеларија на Државната изборна комисија не информира дека до денеска на Пладне има 128 подписи од заинтересирани граѓани за продолжување на граѓанската иницијатива 450 поротилно за понатамошни активности. Во Радовиш собрани се 83 подписи, додека пак во Валандово само 22 подписи. Иницијаторите за зголемување на породилното отсутство се мајки, кои направија иницијативата и кои велат дека ќе ја туркаат работата до крај, односно до нивната крајна цел – референдум. Сме со проблеми, значи во однос на чување на децата, носење на нив во градинка, проблеми при раѓањето, патолошките бременности и така натака, и така натака. Значи, кога одиме на работа, нели мораме да доиме, тоа е еден огромен проблем кој што не можеме да го искомбинираме заедно, паралелно со работата. Токму заради тоа се создаде оваа иницијатива лани во 2016 година, за прв пат се поднесе во собрание, меѓутоа беше изгласана како неуредна и почнавме уште еднаш процес на незино пресобирање. Предлогот на иницијативата ги вклучува и мајките кои се во моментов на породилно отсутство. Право на подпис за ова референдумско прашање имаат сите граѓани на Република Македонија над 18 години кои имаат право на гласање и би сакале да ја поддржат оваа иницијатива. Собирањето на подписи во подрачите канцеларија на Државната изборна комисија на земјава ќе трае до 7 октомври годинава. На ниво на Македонија досега се собрани 2500 подписи, а од иницијативата се надеваат дека до тогаш ќе се соберат потребните 10.000 подписи за отпочување постапка за распишување на референдум.